من هم بالحسن кој ќе сторат нив за добро дело и го направи тоа дело. Аллах Джелле Джелалух му пишува на тој умет до 10, до 70, до 700. Ако сториш ние да направиш добро дело и го направиш тоа добро дело, тоа дело нема да биде еден спрема еден, туку дублирано и многукратно наградено. А ако сториш ние да направиш добро дело, меѓутоа не го сработиш, кетеба дело хасене. И да не го направиш тоа добро дело, ако си имал искрени, тоа ти се пишува како добро дело како Джелле Джелалух. Ова е дадено само нам. Ова мен хам не бисе ние, вели Пејгамбер. А кој ќе стори ние да направи лошо дело и го направи, му се пишува само едно лошо дело. А ако стори да направи лошо дело и на крај се откаже од тоа лошо дело, Аллах му го пишува како добро дело. Кога Муса алейхи салем ги прочитал и овие работи и многу други придобивки ние што ги имаме, а сето тоа, целата таа привилегија и тој бенефит придобивки ги имаме поради што сме умет на Мухамед салем. Рече Муса алейхи салем: "Каде Муса е темелна, Муса посака да биде делот умет на Мухамед салем." И Аллах Джелле Джелалу му рече: "Ја Муса, инни стафейту кален нас", во курански ајет. "Ја Муса, инни стафейту кален нас, би рисалати ва би келами, фа худ ма атейтук ва кум мине шакирин". О Муса, јас те избрав меѓу душето, јас зборував од сите пејгамбери со тебе, и ти дадов книга, и те избрав. Би рисалати ва би келами, те почестив со пратеништво и со книга. Фахув мате тук и земи го на што ти го дадов, лакум мине шакирин, и биди благодарен на Аллах. И биди благодарен на Аллах. И затоа пронешлите пејгамбери, што биле пејгамбери, посакале да бидат припадници од умет на Мухамед салем, меѓутоа немале чест. Ние имаме чест. И сега оваа чест, драги браќа, во хадис кој го пренесува имам Беззар, а хадис е добар, би изнаден джейид, со добар ланец, вели Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Антум хайрул умам", вие сте најдобар умет, "хайруха ва акмелуха", најдобар и најсовршен. А Аллах Джелле Джелалу во сура Али Имран, Аллах Джелле Джелалу вели: "Кунтум хајре умметин ухриджат ли нас", и вие сте најдобар умет кој се појавил на оваа земја. Зошто? Туминуне билла, бидејќи верувате во Аллах, и во судниот ден наредувате добро и одвраќате од зло. Ако ги имате овие особини, тогаш вие сте најдобар умет. И затоа целта со оваа тема, која вечерва ја пласираме, прво за себе и за вас, и за сите кои не следат, валлахи, да ја пробудиме свеста во нас дека ние сме многу, многу почестени, валлахи. И валлахи, овие благодети кои ги живееме, валлахи, многу од